Повелете, кои секако ќе ги имате сите по една минута за Тоа е системски хаос на ниво на држава. Не е само во Струга, па гледаме ние што се случува во Чаир, гледаме што се случува во Тетово или, не знам, во Штип или во другите места. Струга е посебен пример. Видете, јас еднашка кажав и сакам да повторам. Во Струга не владее закон. Во Струга не владее законот на Република Македонија. Што се случува? Секој гради на свој начин. Знаете, според законот, ако имате парцела за градба, може да изградите најмногу 70% од просторот да го искористите за градба и 30% мора да биде празен. Во Струга се случува, наместо 70-30 се гради 110. Знаете што прават? Значи, го копаат тротоарот, кој што е државно или општинско земјиште, одземаат 10 или 20 сантиметри од тоа, ги истакнуваат своите куќи и потоа вадат еркери кои што се уште пола метар надвор од тоа. Значи, јас мислам дека во Струга во последните 10 години нема куќа или зграда која е изградена на правилен начин. Ако се направи комплетна ревизија, мислам дека можеби 5% се направени според закон. Се друго е дивоградба. Така, и надвор од закон.